Се дели ова целата воена операција и ова војна во четири фази. Првата фаза беше да се неутрализираат стратешките воени, да се ликвидираат и отстранат политичките, верските и воените лидери и стратешките воени објекти, нуклеарните капацитети, ракетните капацитети и морнарицата. И таа фаза веќе заврши. Успехот е, резултатот од тоа го гледаме тука, не е целосен, али има голем ефект во тој дел, посебно на уништувањето на првите луѓе, нели, политички, верски и воени. Лидерството. Лидерството. Следна фаза која мислам дека ја зацртале во остварувањето на целите Соединетите Американски Држави е, следна фаза е, доколку ова не вроди со плод и нема, нели, попуштање од Иран што го гледаме, да се продолжи со стратешки воени напади на стратешката инфраструктура за понатаму да се ослаби раководството, режимот тој како во Иран и да се создадат услови за создавање незадоволство. Трета фаза би било иницирање на незадоволство во иранското општество за да се создадат услови за некои демонстрации масовни, да се самите тие иницираат да се смени тој режим со некоја поддршка од прокси сили и така натаму што би влегле во Иран, кои се соседи на Иран. И четврта фаза, воспоставување на проамериканска власт.